Архимандритот Никодим Царкња, синонимот на борбата на македонското малцинство за почитување на човековите права и признавање во Грција, е длабоко разочаран од преспанскиот договор. Најголема болка му е што на истиот стои потпис на човек чии корени се од истото место како и неговите. Не очекува јас на таква влада, наречена е социалистичка, што и почитува човечите права, да на избрише и да ни рече со сила оти ние што живеме од тој крај, сне грци и не постојат македонци. И на остави ние па да сабориме, да придаужиме на сете меѓународни институции. Тој за мен на голем страм што го прави македонска влада. И жарам најповеќе што министер за надворешни работи е Димитров, што и од моето родно село, од градот Сапотско, нејното село на предедо му, е на километр подилеко. То жала многу. Според Царкњас, за македонците во Грција борбата за почитување на правата се уште трае. Имаме правено здруштво што се вика Крстен и Сирков, ни го презна Грчкото судно, за учење на македонскиот јазик. Војна нешто добро и позитивно. Ама ќе видим и за другите работи, колку токи оде за напред. Идентични барања македонското малцинство има и во соседна Албанија. Еден од главните проблеми е можноста за македонците немаат можност на изучување на мајчиниот јазик освен во општина Пустец. Се бориме во тој правец, бидејќи сега и Албанија има и донесен и закон за признавање на малцинствата. Очекуваме да се донесат подзаконските акти со кои ќе се регулира ова проблематика и секаде каде што има услови македонците да може да го изучуваат македонскиот јазик. Другиот предизвик, поголеми предизвици е бидејќи сите влади на Република Албанија до сега многу малку инвестираат во пределите каде што живеат македонците. Малку е подобро во областа на Мала Преспа во општина Пустец, но секако има многу и тука да се направи, но од потешка ситуацијата на македонците во горе и на Голобрдо и така што македонците се принудени од нивните вековни огништа да се населуваат, да иселуваат во внатрешноста на Албанија, кон урбаните средини или надвор од Република Албанија. После подолго време, представници на македонци од Македонија, Грција, Албанија и Бугарија повторно се собраа во Штип. Сите тие беа дел од егејската вечер организирана од Сдруженијето Мирка Гинова. Целта е тука да се собереме повеќе, кои сметам тука 500 души е менеш гости од 15 градот Македонија, почнувајќи од Валандово, завршува до Крија Паланка, и затоа да се видат, да се запознаат сите македонци кои се желни. Друго ние ја негуваме покрестот од тоа и музиката, и песните, и обичаите. Сдруженијето Мирка Гинова е дел од Сојузот Македон, во кој членуваат 30 сдруженија од цела држава.